Денес испраќам порака за обединување на народот против власта. Потребно е обединување и надраснување на сите наши разлики и поделби. Затоа што влегуваме во финалето на уривање на оваа власт, позната како најкриминална и најнеспособна. Силата на обединувањето треба да биде голема затоа што целите пред нас се големи. Народот против власта. Избори, драги пријатели, многу скоро денеска ќе има. И нас Благодарам. Нас тоа обединување и таа порака на обединување ни е на тие избори потребна како никогаш досега. Знам дека можеби ВМРО-ДПМНЕ некогаш прави и по некоја грешка. Не сме безгрешни. Луѓето што работат знаат и да погрешат. Но од тие грешки влечеме поука и кога грешиме, знаеме да се извиниме. Знаеме дека не секогаш нашите политики за секого се прифатливи, но се стабилни и носат просперитет и сигурна иднина. Знам дека можеби понекогаш некого и ќе налутиме, затоа што некој чекор кој што ќе го направиме не соодвествувал со неговите или нејзините очекувања. Но тоа е затоа што многу анализираме и внимаваме да не ги направиме грешките од минатото. Затоа мојата порака денес од овде, од Прилеп, до цела Македонија е: за тоа што грешевме, побаравме прошка, се извинивме и ви благодариме за поддршката на локалните избори, за огромната поддршка за историската победа и во првиот и во вториот круг на коалицијата која што ја предводеше ВМРО-ДПМНЕ. Но набргу од денес ќе ни треба повторно народна мобилизација, општествена поддршка, обединување околу столбот на Македонија, тоа е ВМРО-ДПМНЕ. Да ја поразиме оваа криминална, корумпирана и предавничка влада предводена од СДСМ. Да ја поразиме со мнозинство во парламентот. Нас ни треба мнозинство во парламентот. Тоа е она кое што ќе ја врати Македонија на победничките патеки. Тоа е мнозинството кое што ќе ги исправи грешките. Тоа е тоа мнозинство, драги пријатели, што ќе ги исправи грешките кои што се случија изминативе 5 години. А тие кои што ги донесоа тие грешки, да одговараат за тие грешки. Затоа што ако нема одговорност за криминалот, за корупцијата, за националните предавства, тогаш повторно некој во иднина ќе се дрзне да посегне по факелот наш македонски и по нашата Македонија. Затоа барам обединување, општествена поддршка и обединување на народот на следните избори. Тоа е она што му е потребно на ВМРО-ДПМНЕ. Мнозинство во парламентот. Да не не уценува Мала Речица, да одиме во Брисел и да одиме во Вашингтон. Да не не уценува Мала Речица.